Или ќе се откажеме од Гоце Делчев или Македонија добива блокада уште на самиот старт на патот кон Европската Унија, и тоа од за владата пријателска Бугарија. Менувањето на македонската историја по бугарски терк и официјално станува услов за евроинтегративниот пат на државата. Вицепремиерот и министер за одбрана во бугарската влада Красимир Каракачанов во интервју за Телевизија 24 вели дека македонската дипломатија веќе 3 години откако е потпишан договор за добрососедство, одбегнува да ги реши историските прашања и очекувале ЕУ да застане во нивна одбрана. За Бугарија проблематичен е и македонскиот јазик. Каракачанов засега не сака да влегува во дискусија околу ова прашање, затоа што според неговите зборови Македонија имала два официјални јазици, македонскиот и албанскиот, порачувајќи да се држиме до договорот. За Каракачанов проблемот не бил во Софија, туку во Скопје. Вели, Македонија веќе се согласила на големи отстапки, сега со Бугарија играла некоректно. Вие се съгласихте да си сменяте знамето, да си смените името. А със страната, която винаги е помагала на Македония, смятате, че може да се действа некоректно. Каракачанов вели доколку не дојде до деблокада на работата на заедничката комисија и не се постигне согласност за проблематичните прашања, Бугарија ќе ја блокира првата меѓувладина конференција на Македонија со Европската Унија. Още миналата година, ноември месец, тоест вече преди 10 месеца, спря работата на междуправителствената комисия, която трябва да разглежда историческите проблеми. Ние сме го казвали поне 100 пъти през последните 10 месеца, че ако не се постигне съгласие по тези въпроси, България ще възрази срещу насрочването на първата посланическа конференция, докато въпросите не бъдат изчистени. Това е позицията на България и тя е много ясна в Скопие. Првата меѓувладина конференција ќе биде блокирана од страна на Бугарија? Разбира се. Иако од повеќе страни беше предупредувано дека договорот со Бугарија е штетен за Македонија, премиерот Заев при неговото потпишување го нарече историски. Република Македонија и Република Бугарија направија историски чекор напред. Заедно го поставивме минатото како тема на еднината, со тоа отворивме пат за стабилност и развој за двете држави и за Балканскиот регион. Затворивме прашање со кое недвосмислено го трасиравме патот на пријателството, добрососедството и соработката меѓу нашите две земји. Со цел да избегне вето од Грција, Македонија дури и го промени името на државата. Се поставува прашањето дали владата е спремна на уште поголеми отстапки и откажување од голем дел од историјата, за да ги задоволи вкусовите на Бугарија.